Репрезентацијата на Романија во машка и женска конкуренција се балкански шампиони во пинг-понг. Македонската пинг-понгарска репрезентација заврши на 6-то место во машка и во женска на 8-то место. Наредните два дена ќе се игра во поединечна конкуренција, а после 16 часот во двојки и мешани парови. Овака, како што кажавме, во средата и четвртокот се одигра екипните надпревари во машка и во женска конкуренција. Надпреварите завршија, така да редоследот на репрезентациите на ова балканско првенство е да во машка конкуренција шампиони на Балканот стана романската репрезентација, второ место Србија, дорека пак трето и четврто место го освојува турската и бугарската репрезентација. Дорека пак во женска конкуренција прво место исто така го освои репрезентацијата на Роман, второ Босна и Херцеговина, трето место репрезентацијата на Србија. Денешните надпревари, значи во петок сабота ќе се одигруваат надпреварите во поединична конкуренција, дорека пак после 16 часот се одвиваат надпреварите во двојки и во мешани парови. Дорека пак во недела ќе се одигруваат над полуфиналните и финалните надпревари, каде што во 16 часот ќе заврши ова балканско првенство. Задоволна од играта на младите пингпонгари во досегашните одиграни надпревари е селекторот на македонската репрезентација Катерина Атанасова. Па еве, кога го имавме последното интервју, кажавме дека ние нема да бркаме некој резултат, бидејќи си го знаеме местото на балконот кај ние. Но сепак можам да кажам дека сум задоволна од играта и на машките и на женските. Значи може уште подобро и ќе се трудиме понатаму, барем да ги победиме некои конкуренти што ни беа овде, но во целост сум задоволна од играта на нашите репрезентативци. Финалните надпревари се предвидени за во недела, каде што и ќе заврши 41-то балканско првенство во пинг-понг.